Доктор Слађана Велков се залага за алтернативна и природна медицина која според неа единствено и трајно го лечи човекот од секоја болест. Таа подолго време прави истражувања и за вакцинирањето. Синоќа во Битола зборуваше и на таа тема. Во Словенија натаму вакцинирањето е обавезно, значи задолжително. И ние ако не ги вакцинираме децата, тогаш што се случува? И претат со судови, со ова, со она, со одзимање на деца и така натака. Во Германија, имам пријатели во Германија кои не вакцинираат своите деца, знаеме дека се многу поздрави од нас, дека нема епидемија во Германија, во Швейцарија дури 5 до 10% се вакцинираат. И нема болести, нема ништо, сите здрави, долговечни преку 100 години живеат. А ние тука имаме епидемија на ракови, на разни болести. Значи, не може да имаме два аршина за една иста работа за различни народи. Значи, ние знаеме кој живе од Словенија надолу. И не можеме да имаме два аршина, значи, ќе бараме да и кај нас биде незадолжително вакцинирање како што е во сите цивилизирани европски земји. Според неа, вакцините не ги искорениле инфективните болести. Значи, мали си паници, се работи за морталитет, од мали си паници погледнете колка па пред вакцинирање, еве каде вакцина воведена. Инфективни болести како биле искоренети? Искоренети се подобрување на санитарни услови, со подобра исхрана, со појава на фрижидерите. Ние знаеме дека санитарни услови какви биле порано? Немало канализација, се сврле екскретини с прозорци и така натака. Ние денеска немаме тоа. Исто така фрижидери порано се чувале животни на маса и се јадело и така натака расипано месо. Денеска тоа повеќе не се случува. Ова е туберкулоза во Америка. Никогаш во Америка не имало вакцина против туберкулоза. Искорената туберкулоза. Вакцините немаат никаква врска со искоренување на инфективни заболувања. Таа е поборник и за забрана на генетски модифицираната храна.